И оваа година Средното економско училиште „Јовче Тесличков“ го организираше Саемот на бизнис и претприемништво. Саемот веќе станува традиционален и е препознатлив по промоцијата на виртуелните училишни компании. Овие компании кои функционираат во училиштето, а водени и создадени од самите ученици, кои ги докажуваат своите способности за водење бизнис и претприемништво. Ова е интерактивен, повеќедимензионален настан на кој што учениците промовираат тоа што го научиле во текот на своето образование. Карактеристичен белег на Саемот на бизнис и претприемништво се виртуелните училишни компании или популарно наречени тренинг фирми. Виртуелните училишни компании се основани од самите ученици, тие учат како да регистрираат фирма, избираат менаџер, ја спроведуваат постапката на вработување, пријавуваат вработени, изработуваат промотивен материјал, тргуваат по електронски пат во текот на годината со виртуелни фирми на меѓународниот и национален саем на училишни компании. Градоначалникот Чедиев задоволен од она што учениците го покажале на своите штандови. Ова, вели тој, еден од најдобрите начини да се презентира сработеното во текот на целата година и да се примени практичната работа по добиените теоретски знаења. Овие настани имаат своја специфика. Тоа значи дека се подготвуваат генерациите што завршуваат во училиштето за нивната идна определба, за нивниот иден животен позив. Во секој случај, начинот на работењето на ова училиште уште еднаш демонстрира дека сме на прав пат во овој сегмент од образованието, конкретно од економската бизнис струка. Едноставно, тоа е сегментот што ја води и општината и општеството во позитивна насока. Денеска може да по штандовите се запознаам со учениците, што е она што сработиле, што е она што го презентираат, на кој начин го презентираат. И можам да кажам дека е овој вистинскиот начин, вистинскиот пат на кој што се стекнува солидно базично образование на овој начин на едукација. И оваа година на Саемот се претставија повеќе виртуелни компании кои тргуваа со бизниси од најразлични области. Посетителите пак можат да набават фиктивни платежни картички за да ги купат понудените производи од штандовите. Оваа компанија е Хотел Ексклузив, виртуелна компанија во нашето училиште „Јовче Тесличков“. Хотел е со пет ѕвездички, има разни дестинации во Лондон, во Париз и во Рим и Барселона. Ова е пекарата Magic Product, а се работи за нова пекара во градот на атрактивна локација. Знаеме дека може да се привлече вниманието, квалитетот е тоа што го бараат купувачите и тоа зема сѐ поголем замав во донесувањето на одлуки. На нашиот штанд може да го видите нашиот каталог, кој што ги има нашите производи и нормално некои производи истакнати. Саемот на виртуелни компании е и одлична промоција на училиштето во пресрет на уписите на нови ученици во средно образование.